možda sam lud, možda lud, što volim da si opet tu samo dan ili dva, možda sam lud, možda lud, ja osjećam da to je sadba poznaka, možda sam lud. Popularniot srpski pejač, muzičar i kompozitor Neša Galija доаѓа во претвор на новата плажа Relax Beach Resort на 26 јули на јубилејното петто издание на најголемото и спектакуларно музичко шоу, кое во 2015-та за прв пат му се случи на Преспа и во знакот на бело ја сплоти Македонија на едно место White Sensation Beach Festival. А оваа година, покрај главната звезда на настанот Неша Галија, забавата ќе ја подкрепат и диджеј од Македонија. Настанот White Sensation Beach Festival ова година се одржува спектакуларно и јубилејно по петти пат на новата плажа Relax Beach во Претор. Во програмата главни звезди ни се Неша Галија со својот бенд, меѓутоа ќе имаме и загревање за публиката со DJ Јошевски одресен, локална поддршка, исто и екстраваганза бенд. После настапот на Неша Галија со бендот ќе продолжи диџејот Рикардо. Настан достапен за сите, под отворено небо, а ветува озвучување и светлосни ефекти, кои ќе придонесат за перфектна забава. Огнометите и останатите ефекти ќе бидат вистински интересен декор на вечерта, а ноќното капење ќе биде предизвик за најхрабрите, велат од организација. Цената на влезниците е достапна преку продажната мрежа на Купи карти за се. Цената на влезниците изнесува 200 денари преку продажната мрежа на Купи карти за се и локалните менаджери одресен. Исто така, во Битола може влезници се набават во Брадас Тобако на Широксокак, ЈК Травел и Тео Травел, туристичка агенција. Модерната сензација White Sensation Beach Festival ја продолжува неговата традиција и дружба. Оваа година се дружиме на место каде музиката и луѓето ќе придонесат атмосфера која не се заборава. Најголемата White Sensation забава во регионот ќе има и организиран превоз од Битола и Ресен. Имаме организиран превоз преку туристичка агенција Mic Travel од Битола и од Ресен. Тргнувањето е од спортската сала во Битола, а потоа од Ресен од автобуската станица. Од Битола се трга во 20 часот, од Ресен се тргнува во 20:30. Настанот почнува во 21 часот. Забавата ќе има и дрескот, односно сите кои ќе бидат дел од овој настан задолжително треба да носат бела облека, за да се долови автентичноста на забавата. Многу важно да не забораваме дека петта година се одржува настанот и дека ги очекуваме гостите да бидат по бела облека, онака како што доликува за сите останати 4 години како што била публиката, сите во бело. Петта година со многу поува програма, поинтересна, малку така и за повозрасна публика, нема да видат само диџеи и се надеваме на голема посетеност. Во овие 5 години на овој настан поминале бројни музички имиња како од државата така и надвор од неа. Па сега да не почнам да ги набројувам сите, да не се случи некој да заборам па да ми се налутат. Меѓутоа, најголемиот дел биле од македонската диџеј сцена, да речам на некој начин. Можам да спомнам дека така најактуелниот диџеј Галовски беше пред 2 години кај нас. Исто така имавме соработка и со балкански звезди од Грција. Така да посетеноста така и на некој начин ни растеше од година во година, според тоа како што растеше и фестивалот традиционално. Ова година очекуваме максимален број на посетители од Битола, од Ресен, од околината. Самото име Неша Галија очекуваме дека ќе привлече најмногу посетители, најмногу публика за ова година. Ова лето, на 26 јули, сите патишта водат до Relax Beach Resort во Претор. Не пропуштајте!